Иако беше откажано централното одбележување на плоштадот Гоце Делчев, коледарските огнови низ битолските мала не изостанаа, со што традицијата и понатаму се продолжува. Коледарски оган беше запален и во дворот на црквата Свети Константин и Елена, каде комуната на власите браќа Манаки го одбележува овој голем празник. Поводот за ова е, потсеќувајќи се на традицијата од пред 112 години, кога во 1905 година во старата локација каде што беше старата црква Константинина на место каде што е сега хотелот Епинал, користејќи и трината пред турските власти, ја осветуваат црквата, а надвор преку една културно-уметничка програма властите настапува и преку палењето на оганот и ја осветија црквата, па така турците дозволија, односно овозможија да се таа манифестација одржи, а внатре се светуваше црквата. Традиционалниот коледарски оган и постната трпеза беа присутни и во Битолско Јенимале, каде оваа традиција се одржува со години наназад. Овој го сметаме за еден наш традиционален обичај, палењето на оган на денешен ден. Знаеме, свесни сме дека потекнува од пагански обичаи, од стари времена, меѓутоа, наше мислење на сите во Јенимале дека палењето на оган на денешен ден вековно наназад традиција е која што го зачувала националниот сегмент на македонскиот народ. Покрај коледарскиот оган, традиција во Јенимале е и доделување на сребрен крст на оној на кого во таа година ќе му се падне паричката. Како и секоја година и оваа година традиционално во Јенимале го палиме годинашниот оган. За стреќа јас ова година сум кум, кај мене падна крстот и можам да кажам дека ова година ми беше берикетна во секој поглед. Коледарскиот оган му пркосеше на снежното невреме и ги грееше присутните коледари, а долгогодишната традиција во Битола продолжува и понатаму.